Здраво! Како дел од проектот Скопје бла-бла, денеска разговараме со младите од Гази Баба. Со нас е Теодора. Здраво, Теодора! Здраво! Кажи ми, ти како млада личност, која е твојата професија, хоби, како го поминуваш твоето слободно време? Може би студираш? Да, јас сум студент на медицинскиот факултет, Кирил и Методи, воедно исто така и работам. А хоби може да се нарече повеќе како послободна активност, во слободни моменти, вежбам и така. Како мала личност, со твоите пријатели, каде најчесто го поминуваш времето во Скопје? Како и дело? Па најмногу низ центар, тие градските приказни што се. Исто така и во својата населба, нормално. Мислиш ли, Теодора, дека твојата општина обрна доволно внимание на младите личности? Па, мислам дека не, бидејќи влијанието што го имаме ние, тука е многу минимално, бидејќи не се слуша не само нашиот глас, туку и идеите кои што, пример, би сакале да ги спроведуваме. Немаме никаде да се обратиме и доколку имаме, залудно е. Јас сметам дека... Дали сметаш дека... Еве во општината дека има доволно возможено на младите да градат на пример својата кариера, својата професија, дали имаат услов за тоа? Немаат, бидејќи сите сакаат да по други земји идат. Не ја гледат, тоа е проблемот всушност, то што не ја гледаат иднината тука. И сите заминуваат по други држави и тоа е фактички најголемиот проблем кај младите. Кај тебе, еве, например, ти претпоставувам би сакала да останеш тука во државата? Да, да, да. Еве, ти како млада личност, според тебе, за тебе лично зборувам, кој деј е, например, што треба тебе да ти се возможи за да можеш да успееш конкретно еве во твојата професија, тоа што го студираш или тоа што се гледаш за неколку години понатаму? Па јас си се гледам реално тука, ја би сакала да го работам тоа што го студирам фактички. Меѓутоа, тука многу мали се можностите. Сите обично мојата струка што ја студираат за да идат по други држави, други места. Бидејќи доволно, не е ни почитувано што се вика. Еве, јас сум медицинска сестра и тука ги немаат истите тие права што ги имаат по други држави. И затоа сите после студирање заминуваат на други места. Значи, а ја би сакала да останам. Услови, да, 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 да. Така. Личности, дали им се возможени во однос на плата и во однос на сите тие работи? Да, да, да. Така. Кои сметаш дека еве се главните проблеми со кои што се соочуваат младите личности на твојата возраст? Па нема доволно работа. Мислам, не можат ни да најдат. И тоа како што напоменав, најголем проблем е што едва и чека да заминат по други држави и места, не ја гледат иднината фактички во нашата земја. Тоа е тоа. Теодора, вие младите личности, со какви проблеми се соочувате тука во вашата општина во Гази Баба? Кои се клучните, главните па, проблеми? Клучните пред се автобуските линии, кои што ни се сосема ретки и минимални. Исто така и малце да се поразработи ноќниот живот со тоа што да се воведат кафичи, може некој ресторан, така, објекти, да, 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 да се дружат, да, така. Да не идат во центар. Да, да. Исто така би кажала дека и загадувањето е доста на повисоко ниво, ради тука што е исто така фабриката. Меѓутоа почнуваат и други згради да се прават, да се губи фактички тоа зеленилото ние што го имаме. Значи проблем со пренатрупаност, ствари. Да, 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 така, така. Кога гледаш ти твојата општина за еве на пример да речеме неколку години од сега, што би било убаво да има? Па да е поразвиено во секој смисол. На пример, како што напоменав, повеќе кафичи да се отворат, ноќниот живот да биде поактивен. Исто повеќе паркови да има зеленило, може и теретана за физичка активност, да. Тоа е тоа всушност. Значи повеќе работи повеќе... што се е натрупано на пример во други општини, ништо да. Не е разредено, така, значи. Така и тука да го има. Така. Така. Ти благодарам. Ви благодарам и на вас.